Ја, сите сте ми преку тасе, СД сиев това се. Белгари, иното гици, сите са со ќе ве реши. Кога станувам сабајле, на огледало се гледам, ај си викам на Каква трогателна изјава на Филипче, колку ме насолзи, колку ме наежи. Вика, илинденците се бореа за слобода и за правото на македонскиот народ сам да одлучува за својата судбина. Колку убаво кажано. Кај го препишавте ова, бе, Филипче, а? Викаш, илинденците се бореле за правото на македонскиот народ сам да одлучува за својата судбина. Па кој мој тогаш вие одлучувавте за судбината на македонскиот народ, откако бугарите ви шетнаа на лево увце што да одлучите, а? Кој ви даде право вие да одлучувате? Тоест, бугарите да одлучуваат преку вас за судбината на македонскиот народ? А? Кој ви го даде тоа право? И сега вие се ставате како легитимни наследници на илинденците. Со вакви изјави, дека се бореле за слобода и за македонскиот народ сам да одлучел за својата судбина. Вие сте, не само што сте предавници, туку сте и најголеми демагози што ги познава македонската понова историја. Вие немате никакво право ниту да се појавите тамо на тоа стратиште во Крушево, Македониум, Мечкин камен и другите локации, ниту имате право да давате било какви изјави поврзани со минатото, затоа што и ваша омилена реплика у последниве години е тоа дека не треба да се свртуваме ние кон минатото, како така ги цитираш илинденците тогаш мајката. Па нели не ви треба минатото, што има да се свртуваме кон минатото? Така, нели иднинава дај да ја гледаме? Оти минатото леб нема да ни даде? Европската унија ќе ни даде леб. Откако претходно ќе се кажеме дека сме бугари и ќе се побугарчиме. Така, што е битно минатото, нели за вас не е битно минатото? Името ли леб ќе ни дава, минатото ли леб ќе ни, илинденците ли леб ќе ни дава? Будали, ненормални. Загинале за слобода и за тоа нивниот народ да има право сам да одлучува за нивната судбина. Така? Па вие згора здола, кога дојдовте на власт, на брзина решивте да му го одземете тоа право на македонскиот народ сам да решава за својата судбина. Па се одлучивте вие да решите во неговото име. Така? Оти вие покажавте во тие турбулентни времиња, 2018 година, покажавте дека правото на македонскиот народ сам да решава за неговата судбина го множите со нула. Значи, нула по нула, нула. Како и да одземеш, нула. Не е важно. Пошто важно е бугарите што ве шепнаа во лево уво и како ве насочуваше, што ве сугерираше Европската унија, за леб да имаме да јадеме. Така? Тоа е придобивката од вашиот придонес кон илинденската историја. Што го продадовте својот народ и му го одземавте правото на македонскиот народ да решава за сопствената судбина, му го одземавте правото на неговиот суверенитет. И вие немате никакво право да му се обратите на македонскиот народ, а особено не од таа локација од кај што се обраќате. Немате право. Колку е минатото неважно во однос на народите, можете да видите, да се уверите во тоа секојдневно. Кога народи се држат до своите традиции, до своето минато, ко слепи за стап. И народи кои тоа како се грижат, се борат да не ја загубат својата сувереност целосно. Затоа што сепак сега живееме во време каде што повеќето европски народи дел од својата сувереност ја имаат дадено под хипотека. Кој на Европската Унија, кој на овој, кој на оној. Нема веќе суверени народи од типот какви што имаше можеби пред 40, 50 години со таков степен на сувереност. Ни тогаш немаше скроз суверено, но да кажем имаше некој поголем степен на сувереност. Во ерата на глобализмот, во ерата на мултинационалните компании, на супердржавите, таа сувереност, поголем дел од неа се стави под хипотека, па сепак државите држат до себе. Кога ќе дое момент, кај што и она хендикепирана сувереност што им има останато, кај што некој ќе се дрзне, ќе посегне по остатокот од неа, па реагираат жестоко. За вас немаше проблем. За вас буквално немаше проблем да потпишете се што посакаа бугарите. Не потпишавте. Баш се, остана уште финалната четка за конечно и завезден да ги претшкртате македонците со црна боја. Само што тогаш свативте дека јавноста цела се сврте против вас, особено македонскиот народ, свативте дека ви се љулјаат столиците, фотељите, власта, дека ви се љулја, па малце ретериравте. Свативте дека сте готови. И две години откако ја загубивте власта, вие се вративте, тоест него ни напуштивте тој наратив кој што ве отера во опозиција. Вие уште го верглате тој наратив, дека не е важно минатото. Зборувате за некое право за самоодлучување на народот, право кое што вие најбрутално им го одземавте од раце. Кога буквално беше ерес у јавност да се каже именката Република Македонија без она северна. Ерес беше. Вие по директива кога излегувавте во јавност кажувавте минимум по 20 пати Северна Македонија, Северна Македонија. Отидевте по логиката на Гебелс, ако пробате доволно пати да го повторите тоа Северна, дека некако ќе им се вреже во виугите на македонците, во енграмите, и дека македонците полека ќе се навикнат на придавката Северна. Дури и во таков кошмар, во таков фантазам, во таква фатаморгана живеевте. Дека ако вашите пушачи у партија, од најнискиот до највисокиот, ако доволно често повторуваат Северна, дека полека народот ќе се привикне, па ќе рече, па добро, па Северна, у реду е, па не е лошо тоа. Какви имбецили сте. Какви ретарди кога поверувавте во таа работа дека ќе се случи. И уште не сваќате дека овој народ тоа Северна, промената на името го доживува како врвно велепредавство. Како ваше клекнување пред притисокот од соседна држава и од страна на меѓународната заедница, од страна на, појма немам, Европската Унија и Соединетите држави. Мада мислам дека ќе немаше проблем да кажевте и не, Соединетите држави, баш тогаш нешто многу, многу немаше да се возбудат, ако кажевте не. Повеќе ќе се возбуде ЕУ заради нивното милениче. Бугарија. Они ќе се возбуде, ама овие не толку. Ама вие си дозволивте се што не смеете да си дозволите. Ја не знам како воопшто уште имате грам надеж дека нешто толку ќе се случи екстремно, тектонско некое пореметување, појма немам, политичко, да вие да дојдете на власт. Тоа не треба ни во највлажниот ваш сон да го помислите. Вие сте расчистиле со власт у Македонија. Нема таков ретардиран македонец кој што уште еднаш ќе гласа за вас. Нема таква лага што може да ја смислат вашите татковци кои што ве плаќаат, кои што ве поддржуваат, кои што ве врбуваат, кои што ве индоктринираат. Нема таква лага што може да ја смислат, што може повторно да ги натера македонците некогаш да гласаат за вас и да донесат на власт. Ниту со приближно гласови. Вие сте осудени на тотална пропаст. И тоа ќе го видите уште на следните избори. Дали ќе бидат наредната година, дали ќе бидат у регуларно време, ќе видиме. Ќе доживеете тотален колапс. Тотален колапс. И така и треба да биде. Тоа е редот на нештата, тоа е она што го заслужувате и што сигурно го имате заслужено. А за остатокот, дали ќе успееме да исправиме некој од гомнариите што вие ги направивте како велепредавничка власт, ќе видиме, времето ќе покаже. А јас се надевам дека тоа ќе се случи, затоа што ќе се случат сериозни тектонски политички промени, веќе се случуваат во светот. Кај што многу од досегашните правила на игра ќе бидат сменети, поредокот ќе биде сериозно, сегашниот поредок ќе биде сериозно доведен во прашање, веќе е сериозно доведен во прашање. Така што ќе се формира нов поредок, нови вектори на моќ, нови односи на силите во светот, ќе мора таа рамнотежа да се ревидира. Така што со тој памет вие нигде нема да стигнете. Ви посакувам на сите среќен Илинден. Освен на оној дел од македонскиот народ кој што реши да ги предаде сите идеали на илинденците и кој што во 2018 година буквално се стави целосно на страната на непријателите на македонскиот народ. Фала многу.